Започна уредувањето на најфреквентниот тротоар што ги поврзува населбите Сењак и Баби во Штип. Станува збор за површина од нешто повеќе од 1200 метри квадратни, третирање на тротоари, нивна реконструкција со павер елементи во вкупен износ повеќе од милион денари. Деновиве ќе се отпочне со изградба на нов, но ќе биде еден од најдолгите тротоари во градот, кој ќе ги поврзе населбите Баби и Стар Караорман. Деновиве ќе се започне со поврзување со нов, комплетно нов тротоар на населба Баби со населба Караорман во должина нешто повеќе од 1,5 километри, практично поврзување на двете населби за пешаците, нешто кое досега не беше овозможено, а е барање на жителите. Градежната офанзива на општината, потенцира градоначалникот Јорданов, продолжува понатаму со несмалено темпо на разни позиции во градот, каде се реконструираат улици и тротоарски површини, а се по барање и укажување на граѓаните.